Сабота и недела Кочани ќе биде домаќин на отвореното првенство на Македонија во тенис за момчиња и девојчиња до 14 годишна возраст. Организатор на првенството е домашниот тениски клуб Акватен, а натпреварите ќе се играат на терените кај градскиот базен. Од клубот рекоа дека пријавувањето за учество на заинтересираните ќе трае до петок, со цел да се обезбеди поголема масовност. На првенството можат да учествуваат млади тенисери од целата држава, а според најавите, освен домашни учесници, веќе пристигнале пријави и од Куманово, Скопје и други градови. Ждребувањето на двојките ќе се изврши в сабота, кога се играат и елиминационите натпревари. Според одзивот, се очекува да се оформат по десетина двојки во машка и женска конкуренција. Полуфиналните и финалните мечеви ќе се играат в недела. Од Акватен најавуваат дека за десетина дена се планира организирање на уште едно отворено првенство на Македонија, но за тенисери и тенисерки до 16 годишна возраст. Двата тениски турнири во Кочани доаѓаат по неколкугодишно затишје, што пред се беше од технички причини. Од клубот велат дека сега тие се надминати и условите околу терените овозможуваат организација на посериозни натпреварувања.